Некаде за многу години денес. Нашето училиште веќе изминаа 50 години, од кои поминаа 50 генерации од ова наше училиште, од кои некои станаа доктори, некои инженери, информатичари, од кои станаа и голем дел на наши професионалци, наши ученици кои се бават денес со професионалност на музиката, кои се во наши оркестри, во нашата држава, професори низ нашата држава, низ Европа и пошироко. Нашето училиште од постоењето на старата барака што ја имавме, во овие 50 години доста упорно се залагаше во делот на иселување за да ги подобриме условите и така да ние не застанавме без работа, кое долго време ја користевме таа прилика да изработиме многу проекти и многу големи капитални инвестиции. Во проектни активности се безброј, но капитални инвестиции со иселувањето од старата барака дојдовме во спогодба со Министерството за здравство и Министерството за образование, што ја добивме позади нас зградата, детскиот диспанзер и исто така не застанавме, продолживме со друга капитална инвестиција, што е огромна, за изградба на оваа концертна сала што е пред нас. Но ние како училиште, ме радува што нашите вработени од овие 50 години веќе наставниот кадар ни е веќе во 70% кои се наши ученици кои завршиле тука и го продолжиле професионалниот дел во нашето училиште да работат како професионални професори за понатамошно развивање на нашите ученици кои сакаат да ја учат музика. Но ние како директори, менаџери, како и наставен кадар, во сите изработки не застанавме и голема благодарност на градоначалникот, ова што ќе го кажам сега е многу значајно, од претходот, веќе со многу аплицирања, со многу барања во Министерството за образование, со помош на градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, и наше барање, заложба, кој бевме окупирани да се отвори средна школа, така да од претходот веќе званично е ставено нашето училиште да се отвори паралелка, која ќе биде под Средното музичко училиште Илија Николовски Луј и ќе биде паралелката отворена за теоретски дел, профил и музичар изведувач за овие што ги викаме ние инструменталистите. Тоа е за нас од големо значење, но сега не треба да стоиме во место, нас не очекуваат уште поголеми обврски. Значи, сега треба да бидеме уште поактивни, за да можеме да собереме и ученици, за да можеме да отвориме таа паралелка. Уште еднаш, нека ни е за многу години денот и ние со понатамошна успешна работа ќе ги следиме сите наши обврски како професионални музичари и како училиште, кое било до сега најмногу наградувано, не само во државата и пошироко, кое до сега дозволи да ова сето што го имаме да и го добиеме, што претходно го кажав. Почитуван директор, почитуван претседател на совет, почитувани советници, почитувани вработени во Основното општинско училиште Лазо Мицев Рале. Мене поготово ми е чест денеска да го честитам патронниот празник, дека ни е за многу години. Сакам воедно во ова мое обраќање да се надоврзам на разговорот, односно обраќањето на директорот, дека со постоењето на ова училиште од 51 година, од ова училиште имаат излезено многу кадри, кои што денеска се и професори, наставници, директори, врвни музичари, така да од големо значење за општина Кавадарци. Општина Кавадарци има произведено многу кадри во делот на образованието, на музичките достигнувања, тоа е веќе докажана работа. Сакам да потенцирам да кажам дека повеќе од 280 дечиња посетуваат основно образование тука по музичко воспитување, професионално, од нашата општина. После 30 години залагање и после многу од напори кои што воедно ги правевме заедно и со директорот, со советот, со сите вработени во ова училиште, најдовме на разбирање со Министерство за образование и наука да ни биде одобрено да имаме клон на паралелка од Скопското музичко училиште Луи со почеток од оваа година, односно од месец мај ќе почнеме со повик за упишување на ученици во делот на средното музичко образование. Тоа за општина Кавадарци е од големо значење. Општина Кавадарци ќе биде регионален центар за средно музичко образование, Со тоа постигнуваме да развиваме уште повеќе кадри и нашите дечиња кои што ги имаме тука од основното образование имаат соодветно згрижување, односно нивното понатамошно едуцирање во делот на музичкото образование биде на повисоко ниво. Со ова општина Кавадарци ќе овозможи на многу музичари и професори кои што се занимаваат професионално со оваа работа, а не се вработени, да имаме и дополнителни вработувања. Меѓутоа, како што кажа и директорот, треба да се грижиме и да се од утре заангажираме да оваа паралелка биде бројна, биде исполнета паралелка и моите очекувања се за две години после отварањето на оваа паралелка да се осамостолиме и на некој начин си имаме свое средно основно образование, каде што ќе бидеме независни после три години со исполнувањето на услови законски. Сакам воедно да се заблагодарам на директорот Љупчо од Средното музичко училиште Луи од Скопје, кој што сепак ја прифати оваа наша соработка и иницијатива да бидеме паралелка него. Благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.